Ева на повторно брка во џебот на граѓаните. Голем број сметки со пресметани за останати долгови стигнаа на адреса на жителите од истокот. Сумите се различни и се движат од неколку стотини до неколку илјади денари. На реакцијата на граѓаните во подрачните единици им било кажано дека се работи за грешка, направена од страна на компанијата. Но и покрај ова, голем број граѓани побарале совет од адвокат. Доаѓаат во канцеларијата секојдневно со поплаки дека во фактурите за струја од ЕВН им доаѓаат за остаток на долг од непознати причини, лица кои доставуваат документи дека им се платени фактурите на назад по 5-6 години. Значи, претежно се лица кои велат дека им се фактурите на заостанат долг од 2002 година, па дури некои од 98 година. Според адвокатите, зад наводните грешки на Евана се крие нешто сосема друго. Тоа е законски неоправдано, бидејќи месечните побарувања, како што се фактурите на Евана, застаруваат за една година. Евана очигледно не ги утужуваат тие лица, бидејќи знаат дека на судки изгубат за остаток на долг, но по кажување на странките на граѓаните, ги уценуваат на еден начин да подпишат спогодба за преземање на заостаток на долг, дали е од предходно броило, дали е од броило на покоен нивен родител, и ги уценуваат едноставно да им го приклучат, односно да им го исклучат напојувањето со електрична енергија. Поради ова, на граѓаните им се советува да не подпишуваат никакви спогодби, зашто со нив го признаваат не само долгот, туку и сите законски камати кои следуваат со него. Праксата на пишување на така наречени заостанати долгови на сметките за струја во источниот регион се повторуваат веќе подолг период. Во септември, Евана токму по овој основ изгуби судски спор, откако на семејство од Штип сакаше да му наплати 160.000 денари за останат долг.